Албанија. За половина да се скрати емисијата на штетни гасови до 2030 година, Обединетите нации објавија нацрт документ по самитот во Глазгов. Пандемијата го зголеми насилството врз лекарите и медицинските сестри во САД. Заштита бараат и од Конгресот. Насилство и врз новинарите. За две години во Македонија нападнати 19 од нив. Повеќе во продолжение, останете со нас. Добре дојдовте во Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Милена Ѓоргиевска. Обединетите нации објавија нацрт документ со кој ги повикаа државите да ги зголемат активностите за справување со климатските промени до 2030 година. Преговорите меѓу речиси 200 држави се уште траат во Глазгов. Новиот документ предвидува да се почитува Парискиот договор од 2015 година, со кој државите се обврзаа да го ограничат глобалното затоплување на 1,5 Целзиусови степени во споредба со прединдустријското ниво. Извештајот нагласува и дека државите постепено треба да ја стопираат употребата на јагленот и финансирањето на фосилните горива. А од другите вести. За две години во Македонија биле нападнати 19 новинари, изјави Сдруженијето на новинари. Утаму вела дека нападите се случуваат често, од историјателите не се казнуваат. Минатата недела САД најавија дека ќе им нудат финансиска помош на странските новинари да се бранат во судските процеси, како дел од кампањата на УСАИД за поддршка на демократиите. Мики Трајковски. Безбедноста на новинарите во Северна Македонија е се уште кршлива, алармираат од Сдруженијето на новинари. Според првиот човек на ЗНМ Младен Чадиковски, ја овој изборен циклус покажал дека во земјава многу често новинарите се изложени на притисоци, закани, вербални напади, па дури и напади кои се на ниво на физички атаци. За тоа вели има повеќе причини. Пред се е тоа неказнивоста кон нападачите, нешто на што ние апелираме и зборуваме веќе со години. Тука има три пункта кои што се важни, значајни. Едно е МВР, друго е обвинителството и трето е судовите. И во овој триаголник секогаш се губи некаде онаа политичка волја за да се завршат процесите кои што се водат против напаѓачите на новинарите. Со такви ситуации се сочиле новинарките Ферика Нилјази, Џумадија и Ибраими. Мене ми се случи на денот на локалните избори од првиот круг, каде што требаше да се соочам со вербални напади и од страна на полицајци, но и од страна на членови на изборна комисија, кои што наместо да соработуваат со нас, не напаѓаат. Не е доволно безбедно и не е доволно исплатливо да се биде новинар во Северна Македонија. Загрижувачки е фактот што нападите доаѓаат од политички представници и од други центри на моќта. Еден бивш кандидат за градоначалник во текот на изборната кампања неосновано ме обвинуваше и покрај сите реакции тој не покажа доблест да се извини. Со цел да се стави крај на нападите врз новинарите, од ЗНМ иницираа промени во кривичниот законник со кои тие би се третирале како напади на службено лице. Истите сега се во собраниска процедура. Само можеме да очекуваме и да апелираме што побрзо да биде донесен тој закон. На меѓународниот ден за запирање на неказнивоста на нападите врз новинарите 2 ноември беше одржан мирен собир пред основното јавно обвинителство во Скопје. Новинарите порачаа дека 27 април 2017 е симбол на неказнивоста на нападите врз новинарите кои настрадаа за време на упадот во македонското собрание. Пред 4,5 години јас бев првата новинарка што даде исказ овде во јавното обвинителство. 4,5 години потоа мојот нападјач во собранието се уште не е ниту идентификуван, а камоли да има постапка за него. За разлика од тоа, нападјачите на политичарите дел се осудени, дел правосилно, дел неправосилно, на дел им се намалија казните, а дел беа и амнестирани. Во 2020 година имало 14 напади врз новинари, од кои 8 биле врз жени, а 2 биле решени со судска пресуда. Во 2021 од 5 напади 3 се врз новинарки. Во пракса велат станува збор за јавна осуда на релевантни актери за нападите врз новинарите, но има примери и на јавно омаловажување и лош третман од страна на представниците на политичките партии кон новинарите. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски. Напади не само вербални, туку и физички, има и врз здравствените работници, кои се зголемија од почетокот на пандемијата. Истражување во Америка покажува дека во септември 31% од медицинските сестри се соочиле со насилство на работното место.
Прикачен на неговиот беч, медицинскиот брат Бенджамин Ко има и копче за лан. I've only been physically assaulted by a patient twice. Физички бев нападнат од пациент само два пати, но најмалку еден пациент во една смена вербално ме навредува. Ко вели дека протоколите за безбедност за време на COVID не се секогаш добро прифатени. Потикнуваат фрустрација околу политиката за посети. Вакцините и лекувањето се премногу политизирани и тоа ги разгорува проблемите. Истражување на Националниот синдикат на медицинските сестри од септември покажува дека 31% од сестрите по болниците искусиле насилство на работното место, што е зголемување од една третина споредено со март. Сестрата Матава Камара вели дека и недостигот од кадар има удел. Луѓето се понервозни кога долго чекаат да бидат процесирани. За жал, реалноста е дека и други пациенти се подеднакво болни и јас можам да се посветам само на еден пациент во одреден момент. Медицинските лица може да ги пријавуваат инцидентите на своите предпоставени или на полицијата, но честопати не го прават тоа. На социјалните медиуми тие се погласни. Се плашат од одмазда, или пак од самата болница им се порачува да не поднесуваат жалби за односот на пациентите кон персоналот, што може негативно да се одрази на установата. Така, никој не одговара. Непријавувањето значи дека напаѓачите нема да бидат казнети, вели Ричард Муро од Асоциацијата на сестри во брзата помош. 31 сојузна држава има закони за санкционирање на овие дела. Може да донесат година и пол затворска казна. Во Сенатот е предложен закон што бара од работодавците да ги заштитат сестрите од одмазнички мерки ако јават за напад врз нив. Во САД има повеќе од 4 милиони медицински сестри кои носат голем товар од пандемијата. Апелираат за трпение и поддршка од пациентите. А кој е новиот градоначалник на Њујорк? Едни го знаат како полицаец, други како активист против полициската бруталност. Погледнете. Големиот фаворит, демократот и поранешен полицаец во њујоршката полиција Ерик Адамс е умерен политичар кој вети дека ќе го однесе градот во нова ера на сигурност и економска обнова. Секој ден жителите на Њујорк ќе сваќаат дека имаат право на глас во градот. 61-годишниот Адам служил во полицијата на Њујорк на 20 години, каде бил и на функцијата командир, зборувајќи против полициската бруталност и расизам во полицискиот одел. Се ориентирал кон политиката откако се пензионирал, служејќи 4 мандати како сенатор, а подоцна и како председавач со регионот на Бруклин. И самиот жртва на полициско насилство кога имал 15 години, Адам се залагал за реформи во кривичниот систем. И активистите и полицијата ме гледаат како еден од нив. Јас сум во многу уникатна позиција. Како политичар, тој ги осудува барањата да се скратат парите за полицијата, што според аналитичарите оди во негова корист. Луѓето знаат дека треба да има реформи во полицијата, но повеќето сакаат да се намали стапката на криминал. Има оружје и банди во градот, што не е добро за луѓето кои живеат тука, не е добро за економијата и за еднината на градот, независно од етничката припадност. Изгледа дека Ерик Адамс тоа го разбира многу добро и мислам дека тоа беше клучно за неговата победа. Ако се земе предвид дека Њујорк на почетокот беше епицентар на COVID-19 во САД, Адамс ќе има задача да ја среди економијата, истовремено справувајќи се со зголемениот криминал и со бездомништвото. Адамс ќе биде вториот афроамериканец по сега починатиот Дејвид Динкинс, кој ќе биде градоначалник на Њујорк откако ќе даде заклетва на 1 јануари в година. Од мене толку. До гледање до утре.